Во основното училиште Синиша Стоилов во Зрновци, наставата ја следат 200 ученици од прво до девето одделение, од кои поголемиот дел се и членови на одделни секции кои работат во училиштето. Редовното учество на општински надпревари, како и освојувањето на награди и признанија, се само повод повеќе да се бележат резултатите како на учениците, така и на наставниците. Во литературната секција членуваат вистинските љубители на пишаниот збор, кои редовно освојуваат награди и признанија. Последниот успех, освоеното прво место на 47-те детски Рацинови средби во Велес, само ја потврдуваат оваа констатација. Имаме литературно-рецитаторска секција и секогаш се припремаме, нели, за секој надправа. И пишуваат сите деца. Пишуваат сите деца, ги собираме творбите, најдобрите ќе одбираме, правиме менторство на нив. Во текот ете на часовите, значи кога имаме слободно време, ги читаме и самите меѓу нас одлучуваме која творба ќе оди на надпревар. Имаме замисла со сите ученици, сите творби што досега се напишани од нашите ученици, тоа се ни прекрасни творби, да бидат сместени во една книга така. Значи имаме секоја година пишуваме, ете, ќе дојде месец, септември, есен, пишуваме за есента, за зима, за сите месец, празници, за месецот на книгата, за Рацин. Учество на други на така, ето, творам за Македонија, значи што го организира фондацијата Никола Клюсев, исто таму имам песни, потоа за јазикот. Веруваме дека идејата за објавување на поетски алманах на учениците литерати од основното училиште Синиша Стоилов во Зрновци ќе се оствари и нивните творби ќе бидат траен спомен за времето во кое твореле и добивале награди.